испитувани представници на медиумите. Во оваа прилика аргументирано ќе информираме целата јавност со цел да на површина излезат намерите и предсвртењето на Тутунско комбинат Прилеп последните 6 години од капата на Груевски фамилијата. Веднаш ќе кажеме, СДСМ како одговорна партија смета дека секој еден кој се огрешил пред законите на Република Македонија треба согласно истите да одговара и доколку судски се докаже, да сноси одговорност и санкција. Но исто така, ќе кажеме дека сите кривични постапки за вработените во Тутунско комбинат Прилеп се за период до 2006 година, кога и ВМРО ДПМН го презеде управувањето со истиот. За се она што се случува во комбинатот од 2006 до денес, истражните органи на Република Македонија свесно молчат и не превземаат ништо. Кој е резултатот од таквото селективно спроведување на правдата од страна на Груевски и Јанкуловски? Еве ги податоците, приближно во евра, за работењето на Тутунски комбинат Прилеп, од званичните завршни сметки, ревизорските извештаи и на финансиските извештаи објавени на македонската берза за последните 6 години. 2007 година загуба од 9 милиони 250 илјади евра. 2008 година загуба од 8 милиони 150 илјади евра. Во тој период директор на комбинатот е Тони Димитриевски, екс-директор на УИАПА, сегашен директор на Топилница Велес. 2009 година загуба од приближно 30 милиони евра. 2010 година загуба од 5 милиони 600 илјади евра. Ова не е усвоена ни завршната сметка. Во тој период директор е Жарко Христовски, кој е запаметен и по тоа што купи луксузни возила во вредност од 200 000 евра. После него, за нов и актуелен директор е назначен Александар Дерменджиев. 2011 загуба 20 милиони 600 000 евра. Или вкупно во овие 5 години директорите на Тутунски комбинат, кои ги постави Груевски, направија загуби од околу фрапантни 73 милиони и 600 000 евра. До сега не виден баш и бозук и расипништва. Министер Кеакуловска, подхитно треба да се зафатите со расчистување на криминалот во Прилепскиот Тутунски комбинат. Премиере Груевски, утре е собранието на акционери. Им ги доземете ли преостанатите акции на вработените како резултат на загубите продуцирани од вашите неспособни менеджери? Тоа ли е решението вработените да останат без ниту една акција? Дали ваквото планско и атапно уништување над Прилепскиот Тутунски во последните 6 години има за цел превземање на комбинатот од страна на бизнисмени близки до вас по некоја багателна цена? А штетата од новиот закон за технолошки вишок најмногу ќе осетат вработените од Тутунски комбинат. Стотици вработени ќе останат на улица без никаков приход за екзистенција. Градоначалниче Ристевски, ќе повикувам и ти да застанеш против ваквото уништување на комбинатот од страна на твоите сопартици. Во прашање судбина на над 1000 вработени, твои сограѓани, од кои голем дел гласаа за тебе. Сосема на крај, еве еден документ, доказ за расипничко и раскалашено трошење на парите од комбинатот. Од следниот документ, што е, се гледа, јасно, дека известна Сонја Зафирович, ревизор од Куманово и покрај тоа што комбинатот има своја отделение за финанси, добива за консалтинг услуги 74 000 канадски долари.